Она што беше шпекулација изминатите денови во јавноста и онаа шпекулација која што вчера Зоран Заев ја кажа пред јавноста дека е шпекулација, излезе дека е вистина. Зоран Заев и Никола Димитров прифатиле решение кое што пред малку ви беше презентирано, решение за кое што прв пат бевме денеска информирани за време на средбата која што требаше да биде од информативен карактер. ВМРО-ДПМНЕ останува на ставот кој што беше повторен во минатото во многу наврати, дека нема да поддржи промена на уставот, а со цел промена на уставно име. Целокупниот процес се водеше во тајност, целокупниот процес се водеше егзибиционистички, беа загрозувани националните и државните позиции на Република Македонија. Патот до целта е јасен, интеграција до Европската унија и НАТО, но очигледно дека траекторијата е различна. ВМРО-ДПМНЕ, ќе повторам, нема да поддржи промена на устав, а со цел промена на уставно име. Повелете за прашање. Кажете ми ја вашата траекторија, ве молам. За на патот за ЕУ и НАТО. Да, ако името се базира на Илинденска Македонија, нешто што е идеологија на ВМРО-ДПМНЕ. Денеска за прв пат бевме запознаени со предлогот кој што Зоран Заев и Никола Димитров го прифатиле. Истиот ќе биде представен и презентиран пред органите на партијата и понатаму партијата благовремено ќе информира јавноста. Но овој момент нашиот став е непроменет и повторен во многу наврати во минатото.